Ако Киро Глигоров како поранешен претседател одбил 100 милиони долари за промена на името, колку Заев и Филипче имаат земено за промена на името Македонија? Тоа е прашањето кое што се наметнува по овој случај и тоа е сосем легитимно прашање кое треба да биде јавно одговорено од ова дуо, бидејќи како прво станува збор за прашање од важност за државата и за граѓаните и како второ, ако земале пари, тоа се пари кои што се земени од нелегални активности и треба да се одговара за истото. Да потсетиме дека овие двајца се врзуваат со згради во Дубаи, со индиски авиокомпании, со фирми на Балканот, јахти и така натаму. Дали парите кои им се заработени од продажбата на името на Македонија се трошат на ваков начин и за колку пари го продале ако го сториле истото? ВМРО-ДПМНЕ повикува на истрага од надлежните институции за ова најголемо национално предавство.